Записник од одржаниот девети состанок на штаб за заштита и спасување на општина Кавадарци, во кој присуствуваат претставници на ОВР Кавадарци, Дирекција за заштита и спасување и Центар за управување со кризи на ден 5 мај 2020 година. На состанокот на штабот за заштита и спасување на општина Кавадарци се донесени следните заклучоци. Се задолжува ЈП Комуналец да продолжи со спроведување на мерките за задолжително носење на маски на продавачите и изнајмувачите на тезги, како и на сите лица при влез во градскиот Зелен пазар, со забрана за непотребни задржувања и групирања. Се задолжува ЈП Комуналец да му овозможи на трговците поединци кои што продаваат непрехрамбени производи, да ги изложат своите производи со задолжително одвојување на тезгите за прехрамбени и непрехрамбени производи. Општина Кавадарци во соработка со јавните претпријатија ќе продолжи со спроведување на дезинфекција на колективните стамбени згради и јавните институции еднаш неделно, како и со аеродезинфекција и дезинфекција на пунктовите при влезовите. Јас не би сакал да шпекулирам. Ова е тимска работа, го правиме сето ова заедно со владата на Македонија, Република Македонија, така да ќе ги следиме насоките од владата и се надевам дека, еве, гледате дека бројот на ново заболени секој ден се намалува. Во Кавадарци веќе подолго време немаме заболен евидентиран од корона, со коронавирусот. Така да се надеваме дека, еве, денеска имаме, значи, нов момент, каде што претходно го отворивме пазарот на претходниот состанок, овој пат ја продолжуваме дејноста на пазарот со продавање на непрехрамбени производи, така да гледате чекор по чекор, постепено, значи сакаме да се врати економијата назад, меѓутоа на прво место ни е безбедноста и здравјето на нашите сограѓани. Во делот на советниците постои комплетно расположение за да го отстапат нивниот надомест по основ на примања, меѓутоа сепак оставам индивидуално секој според закон и можности да си ги сподели нивните примања. Мораме да имаме разбирање дека имаме советници кои што се и невработени. Тоа значи дека не му е хонорарно ова, него единствена егзистенција му е тие прилив кој што и онака е минимален во делот на примањето на советниците. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.